Тука исто би го споменал проектот на кој што јас работам, а не е толку здружението вклучено, но некои од помладите колешки ми помагаат. Тоа е Cupid проектот. Морам да го напоменам ова, бидејќи таму сум како потпретседател на менаџмент комитетот и интензивно работам деновиве, особено на одредени публикации, направивме брошура. Тој Cupid, кратенката значи, тоа е COST, од COST програмата на Европската комисија, мощне значаен програма, која што финансира доста сериозни проекти. Ова е четиригодишен проект. Ние сега завршивме првата година и влегуваме во втората година. На 15 ноември, па за тоа ќе имаме една годишна конференција, каде што ќе сите работни групи ќе дадат еден кус извештај што е сработено. Така. И поканети се сите стручњаци кои што се занимаваат во полето на превенцијата на карцином кај лицата со интелектуална попреченост. Значи, тоа значи Cupid, Cancer Understanding in Individuals with Intellectual Disabilities. Така. Тоа значи Cupid, Prevention, П е Prevention. Треба да креираме разни програми за порано, бидејќи е утврдено дека лицата со интелектуална попреченост почесто добиваат карциноми и порано умираат од редовната популација, бидејќи тие, нели, на ниво, интелектуално ниво, послабо комуницираат, потешко одат на лекар, подоцна одат, ако некој друг ги однесе. И тука тоа е одличен проект. Сметам дека можеме многу, особено што јас и колешката една, доктор Вера Димитриевска од едно друго, од American College, она таму работи, исто така е член на една од групите. Можеме многу да придонесеме, тоа е за следната година, ќе има доста активности, доста состаноци, ќе напредува проектот, веб страница cupidcostproject.eu е веб страницата на која што вашите гледачи би можеле подетално да се запознаат со целите на овој проект и сигурно дека ќе има и други, уште многу други, да. Многу други активности кои што уште не сме ги испланирале, но ќе ни дојдат во тек.